Малце съм днеска уморен, пощо бяхме вчера заедно с Луна в Нови Сад на хуманитарна вечер. Все още чекам да видам, що ке обличам за четвъртият лайв и чекам да видам какво ке помине пробата. Днеска не я слушнах още матрицата. Вчера я слушнах кай Жеко на проба, се надевам дека ке биде истата. Иначе съм много задоволен со песната. Морам да кажам дека е много тежка за пеене, варира много. Много тежко е да се изведе во живо таа песна. Ке биде до сега най-големата задача за мене. Ако изпадне како што си замислувам јас, ке биде супер. Овдека на секој чош можете да најдете некој што се занимава со пеење. Дали е ментор, дали е такмичар, така многу искусни луѓе има исто тука и од секого мислам дека може по нешто да се научи. Како се точно диши или како се пее правилно, не учиме баш тоа, но мислам дека можеме секој еден од друг по нешто да научиме, да украдиме, ако сакаме така да се каже. Значи, ако се заинтересираш малце повеќе за твојата работа, ќе приметиш дека во секој момент можеш од секого и од све нешто да научиш. Искрено, ако би бил јас во позиција да координирам и организирам некои работи, би се одлучил за една. Значи, или има некоја тема и вечер за секој лајв, или не. Јас би бил малце поорганизиран што се работи за тоа. Значи сега ето имавме домаќа музика, следниот лајв нека биде интернационална музика, петиот лајв нека биде денс хитс, нека биде рок. Благодарение на младиот господин Харис Чато што снимаше. Фала ти многу. Ова момче е многу добро дете. Многу го сакам. И ова момче исто добро дете. Фала многу, срце мое. Фала што си ме снимал. Нема. Мултиталент. Хајмо сега.